Ученикот Давид Јакимов, под менторство на наставничката Сузана Анева, освои прва награда на државниот натпревар Млади иноватори, кој викендов се одржа во Штип. На натпреварот учествувавме со осум дисциплини, од кои чест и задоволство ми е да истакнам дека ученикот Давид Јакимов од Основното училиште Кирил и Методи го освои првото место во дисциплината сообраќајно моделарство. Инаку имаше доста голем број на ученици, конкуренцијата беше доста јака, на натпреварот учествуваа околу 150 ученика, така да многу сум среќна и сакам да истакнам голема благодарност до Давид Јакимов, кој ипак покрај толкавата голема конкуренција успеа да го освои првото место на натпреварот Млади иноватори и техничари. Учествував на натпреварот Млади техничари и иноватори на дисциплината сообраќајно моделарство. Изработував модел на автомобил кој се предвижува со помош на батериски извор за напојување. Имаше многу конкуренција, ама јас освоив прво место. На регионалните хорски смотри, училишниот хор и оркестарот од Основното училиште Свети Кирил и Методи се пласира за учество на државниот натпревар на училишни хорови и оркестри, кој на почетокот на месец мај ќе се одржи во Кавадарци. Оваа година Основното училиште Свети Кирил и Методи беше домаќин на регионалните хорски и оркестарски смотри и за наше задоволство се закитивме со две први награди. На овој настан имаше осум учесници, значи основни училишта од општина Кочани, од регионот. Ние настапивме со две композиции, од кои едната беше задолжителна. Настапивме во првата дисциплина, значи беа тригласни композициите. Имаме 55 члена во хорот, а со оркестарот броиме 15 члена и настапивме исто така во првата дисциплина, каде едната композиција беше задолжителна. Со бодовите од хорот овозможивме пласман и на државен натпревар во Кавадарци. Се надеваме ќе се одржи во средината на мај месец. На опште наше задоволство, посебно мое задоволство, ова е првата моја генерација во училиштето и се надевам дека и така ќе продолжиме со овие високи први награди.